Вака беше најавено дека ќе изгледа новиот проект за Битпазар од тогашниот градоначалник Изет Меджети. Кеми морат парасиш гјитха факторот, гјитха елементот ќе труаем Битпазарен, по откриваем куште модернет, куште ме стандарде, ќе дојат му мир пар вет тезгаджит, пар ата ќе фреквентоем Битпазарен, адет пошу ќе архитектура и проектите та рите пар штата чаши се вјетар. Години подоцна Битпазар не доби нов модерен изглед како што беше најавено. Во 2016 година Меджети најави дека во прашање се денови кога ќе почне реализацијата на овој проект. Наш дита на пјутија та филиме та проектот капитал на комуна на чај. Иако поминаа 8 години од презентирањето на проектот, за тоа зборуваше и наследникот на Меджети Висар Ганију. Време е сите да соработуваме за да се поправи инфраструктурата во оваа зона. Од Обштина Чаерни рекоа одговор да побараме од Скопски пазар. Од Скопски пазар за ТВ-21 ни рекоа поради пандемијата неколку фази се временски пролонгирани. Пролонгирање на рокот за завршување е последица на здравствената криза која не зафати сите нас и неколку фази беа временски пролонгирани од страна на изведувачот. Воедно сакаме да ги информираме сите наши корисници дека во новиот дел има на располагање околу 100 празни тезги, кои во моментот може да ги задоволат сите нивни потреби. Продавачите велат дека најголема мака имаат со производите кои ги продаваат, поради тоа што губат на квалитет. Моли ветроот, дhe моделет дhe и липин матреет, ајо шка ветроот дhe шкон бърлок. Nuk e blen, thot i majtme, pi plunit, pi zhdasenit ajo. Që kjo është jetë e jonë efshtirosh, shumë premtime, asgjë zbohë. Додека да биде покриен целиот пазар, тезгаджиите во неизградениот дел се соочуваат со дождот и студот.